Што представува идентитетот? Дефиниција за тоа кои сме, што сме и од каде потекнуваме. Или пак карактеристика која служи за да направи дистинкција во однос на тоа што не сме. Да не оддели од спротивните етнички и социјални групи. Политичарите и представниците на меѓународната заедница овој пат со поинаква дефиниција за идентитетот, говорејќи пред се од личното искуство, своето образование и градењето на кариерата. In each circumstances or developments or institutions within our family, within our churches, within our state and municipalities. Во сите околности или пак институции, потоа во нашите семејства, цркви, држави, продолжуваме да го градиме нашиот личен, социјален или пак образовен идентитет, врз основа на тоа кој сме ние, а кои се другите. Пример за оваа логика во нашето секојдневие е една стара македонска песна во која се пее: ние не сме грци, бугари или срби, и ова е една индикација за тоа дека идентитетот го дефинира она што не сте. Искуството на поранешниот гувернер на Јужна Каролина, Дејвид Бизли, говори дека секогаш треба да се почитуваат оние кои што се различни од нас во секој аспект, како на пример расата, нацијата или пак ставовите. Лично секогаш ги почитувам оние кои што веруваат во нешто и стојат зад своите верувања. Оние кои што стојат зад своите верувања го познаваат и сопствениот идентитет. Не е важно од која раса, нација, пол, вера сте, јас имам почит кон вас и кон оно што навистина сте. За представникот на Европската комисија, Роберт Лидл пак, идентитетот исто така го представува и она кон што се стремиме. Идентитетот исто така е и она кон што се стремите. Во однос на вредностите пак Европската Унија го има подпишано договорот со кој што се почитуваат човековите права и слободи, но овие вредности не можете да ги носите само во оваа книга, туку и во себе. Според организаторот на трибината, Меѓународната фондација Борис Трајковски, ваквите форуми имаат за цел да го доближат светот на различностите до македонската младина и воедно да придонесат за одговорноста кај сегашните, но идните лидери во однос на мултикултурната и мултиетничката толеранција.